zbiste i kapke zborovi teče, žubori, клокоти, zvoni, se ve, koja jasna zvezda sekoj zbor gre. Во јазикот лежи коренот на еден народ. Да го негуваме, говориме и почитуваме мајчиниот јазик, кој е основа за комуникација и симбол на секоја душа. Македонскиот јазик е наше непроценливо богатство. По повод меѓународниот ден на мајчиниот јазик, основното општинско училиште Блаже Конески од општина Аеродром денот го одбележа преку настанот мајчиниот јазик како аманет за навек. Постојано имаме програми во училиштето преку кои ги запознаваме нашите ученици со делото на Блаже Конески. Самите ученици, значи веќе и ги практикуваат неговите мисли, неговите цитати, ги употребуваат на вакви настани и нашите ученици на вистина се запознаени целосно со делото и со ликот на Блаже Конески. И можеме да кажеме дека ние сме на вистина многу горди како наставници, што ете така ги продолжуваме корените на еден великан како што беше Блаже Конески. Велат оставштината се пренесува од генерација на генерација, и токму тоа и го правиме со нашиот мајчин македонски јазик, кој ни е оставен како аманет за навек. И по тој повод, нашето училиште, традиционално, секоја година, организира ваков настан на општинско ниво, каде учествуваат учениците од сите основни училишта и на литературен конкурс творат, создаваат трајни дела во проза и поезија, за кои нормално комисијата ги наградува најдобро напишаните. Ме радува бидејќи сум 5 години веќе председател на детскиот литературен фестивал и воедно чести посети имам во училиштата кога ја обработуваат мојата лектира децата од моето училиште, кај децата чувствувам радост затоа што имаме средба, имаме разговор, тие ги кажуваат своите мислења, така да има голем поттик и кога ќе им навестат дека ќе пристигне писател, ќе имаме средба, тие со задоволство сите ја читаат книгата. Ние сме тие кои ги поттикнуваме, кои ги мотивираме преку сите овие настани, преку секојдневното работење со нив и нормално тоа е патот по кој што чекориме, а кој што ни е аманет, оставен и од нашиот патрон Блаже Конески. Како долгогодишен наставник и како писател, децата сакаат да го негуваат јазикот и да читаат, ако бидат мотивирани добро и ако бидат потикнати прво од семејството, од родителите, а потоа и од наставниците. Затоа и овој конкурс што е за наставници, токму тоа сакавме да им покажеме на децата дека освен тие што треба да читат и да творат, дека тука се и нивните наставници кои заедно, дека и тие се надградуваат, тие читат, тие говорат на македонски литературен јазик и тие пишуваат. Затоа целта не беше на конкурсот тоа. Наградени беа и најдобрите млади негувачи на јазикот преку литературниот конкурс на кој учествуваа ученици кои пишуваа за мајчиниот јазик и неговите корени. Тоа што од најмала возраст се запознаени со мајчиниот јазик, го негуваат, го пренесуваат и самите, преку ваквите настани се вклучуваат активно. Значи ја имаат љубовта кон мајчиниот јазик и драго ни е на нас како училиште и воопшто да го пренесуваме понатаму и на наредните генерации што ќе дојдат во ово училиште и воопшто и во целото наше општество да се пренесува понатаму. Тешко е да се пишува, многу потешко бидејќи јас сум автор на романи за возрастни, а многу потешко е да се пишува за деца бидејќи да допрете до срцето на детето на вистина треба да ги употребите сите волшебни зборови, да употребите да се спуштите на нивно детско ниво и да едноставно јас велам некогаш бидејќи повеќе имам напишано за деца, а детето во мене живее се уште, можеби затоа што мојот работен век го завршив како наставник, одалински наставник и онаа средба со децата што имав 40 години, бев блиска до децата и можеби тоа ми дава еден потик и многу леснотија во пишувањето. Јазикот е нашата татковина, тоа е нашиот код, нашиот идентитет. И нели тоа е нишката која трепери во нашите срца се до последниот здив. Јазикот е наша суштина. За да се зачува традицијата на еден јазик, потребно е тој да се негува. Македонците се изборија за признавање на мајчиниот македонски јазик. Не само на овој ден, да ја почитуваме нашата различност, сличност, нашата припадност и нашата вредност. Секој ден, бидејќи јазикот е нашата татковина.